А сега е време за нашата следна гостинка, која што ќе ви ја презентира нејзината успешна бизнес приказна. Добро утро, Тања. Добро утро, добро ве најдов. Ти благодарам за подарочево. Многу убав искра. Кажи, колку е убав искра. Сузекаре ќе го ставиме и да си стои, да си остане. Па јас мислам дека ќе ни стои, ама ќе го менуваме, ќе го ротираме толку убав да од секоја позиција од каде да го покажат колегите, каде и да одлучат да го поставиме и да го ротираме, мислам дека совршено ќе ни прилега секоја. Бич, ти го подигна прва пехарот, после тој ние ќе го превземеме во нашите. На сите ќе го поминеме таму во режија, да. Ајде, повелете, сигурно интересна ќе биде приказната на Тања. Благодарам многу искра, Тања, добре ни дојде. Јас многу се радувам кога луѓето се охрабруваат, не само жените, туку и мажите, и сите луѓе кои чувствуваат нешто креативно, некој потенцијал во себе, кој навидум изгледа така обичен и така незначителен, но веројатно и ти си една од оние храбри дами која што си даде за право да една обична идеја во еден интересен период од твојот живот, ја наметнеш и таа многу им се допадне на луѓето. Ајде вака на во кратки црти, опиши ни ја твојата приказна. Па во суштина, идејата сама си даде за право. Некако тоа се излезе премногу спонтано. Веројатно, луѓето кои што имаат таква креативна нота во себе, тоа е еден вид на енергија која што не може човек да ја скроти. Кога тогаш, со што и да се занимава друго, таа ќе излезе потребата за креативно изразување, ќе излезе на виделина. Кај мене се започна од моментот кога јас станав мајка. И генерално повеќето од времето го поминував дома и во слободниот период почнав по нешто да си подработувам. Еве тоа нешто изгледа отприлика вака, имаме инсерти додека ти. Да, добро, ова е веќе напредната фаза, ова е напредна фаза, но јас ги следам инсертите на долниот екран, што не значи дека еве гледачите тоа нема да го гледаат, ова е напредна фаза. Во она што сега во овој момент ти го работиш, но се започна, како што рече и ти, од еден период во кој ти беше дома поради приновата, поради мајчинството и... Тогаш некако малку повеќе слободно време. Приказната во суштина е баш следнава. Бевме поканети за добре дојде на новороденче кај пријатели и требаше да се... да се однесе нешто. Во тој период некако тоа беше прилично пред едно 12 години. Не беа атрактивни ваков тип на подароци. Значи, генерално луѓето си носеа благо, ете, може би некој пијалок. Меѓутоа, нешто сакав тоа да биде поинако. Имав малку повеќе слободно време, а имав бебе дома и немав можности да излезам, да појдам и да купам нешто. И имав остатоци од, например, неотпакувани пакети, пелени... Со бебе, што можеш да имаш, пелени по дома, да. И некако тоа така фино го срочив, го аранжирав, покрај нели благото што посекако се го вземавме. И кога пристигнавме таму, луѓето беа прилично изненадени, бидејќи во тој период не се гледаа такви изработки, да речем. И така се почна. Се почна со торта од пелени, на која јас се сеќавам, ти беше меѓу првите во нашиот град, па може би и во земјава, која почна да пласира такви едни оригинални, уникатни идеи со разноразни пелени, во разноразни бои. Така, и да. Охрабри многу жени да повлечат нога, да стануваат... Па искрено се надевам. Се надевам дека имало такво влијание и баш би сакала да ета, жените се инспирираат од таков тип приказни, бидејќи јас и лично познавам доста жени кои имаат вака собствени мали бизнеси, да речеме, кои што баш со труд и љубов ги креирале и се надевам дека и тие се мотивација да секој, како да речам, потегне да почне да го работи она што навистина го сака. Да си ја проба среќата. Да. Така. Она што навистина... Целта и на твоето денешно гостување не е само да покажеме што се може да се направи со еден креативен потек и со вредни раце. Се разбира, не е само со желба, треба да имаме и вредни раце, треба да имаме и опрема, и апаратура, и така натаму, и луѓе кои се тоа перфектно добро ќе го сработат. Целта ни е да ги мотивираме нас, оние кои што
се уште се немаат пронајдено себе си во некоја приказна, а сакаат да пробаат да бидат креативни, сакаат да пробаат да развијат нешто првично во домашни услови, како што ти тоа го правеше пред повеќе од 10 години, а потоа и тоа да прерасне во еден успешен мал бизнис кој што навистина ќе воодушевува и секогаш ќе предизвикува насмевки. Логото на Добро утро секое утро е толку совршено погодено. Тоа поздрав до мојата колешка Бојана. Поздрав и од нас до Бојана. И сето, еве, конкретно да речеме и маичката која што јас ја носам, највеселите, најубавите маички, јас можам да ги погледнам на вашиот Инстаграм профил, Балон Твистер, така не ли сте на Инстаграм, да. Каде што најразноразни решенија, идеи, се што ќе ви падне на памет некого да израдувате, некого да изненадите или може би за некој корпоративен подарок, тоа да го направите, да, во поголема количина, е одлична идеја. И не само тоа, правите уште многу други нешта. На што сте се поделени вака во области? Па генерално, кај нас тоа најтешкото прашање е што се работите, затоа што имаме секој дневно... По-добро да те прашав што не работите, да, бидејќи значи, вие работите баш се. Секој дневно имаме нови креација на нов тип на производ, особено за тоа што најмногу не инспирираат потребите на клиентите. Значи, клиентот доаѓа со желба, ние убаво го слушаме и после тоа правиме некој склоп кој што е според неговите потреби, а сепак нели тоа на крајот да биде добро запакуван. Така што производи секојдневно, да речам, има нови. А инаку, вака генерално на области, ако се поделиме, би можела да кажам дека во продавниците генерално може да се најдат конкретни аранжмани, производи кои што може да се однесат како еден тип на подарок. А пропратно на тоа работиме сега веќе и настани. Откако веќе имаме формирано малку поголем тим, работиме и настани. Значи, од детски родендени до свадби, корпоративни настани. Браво. Приватни. Гледачите сигурно Тања ги интересира за колку временски, еве, вака, за колку временски период можеме да се јавиме и да нарачаме, да речеме ми треба еве конкретно подарок за Добро утро секое утро, како што е нашата утринска програма. Ова го работите во рекордно кратко време и го работите на вистина со еден висок квалитет што восхитува. Кажи ни нешто повеќе околу деталите. Па генерално, да речеме еве конкретно ваков тип на аранжмани, значи има и одреден тип на аранжмани кои што препорачуваме да се нарачаат еден ден однапред, со цел да ние може да ги испорачаме во посакуваното време. Така. Не дека нас не треба баш 24 часа за ова да го направиме, меѓутоа поради обемот на нарачки, за да може да го вклупиме во моментот кога на клиентите им е потребен, секогаш препорачуваме, ако има принт, да биде 24 часа порано. Меѓутоа, сега со отварањето на штандот во Изгейт, таму веќе се оди малку побрзо, веќе има готови модели кои што луѓето може во работното време на Изгейт, нели, да си дојдат да си одберат готов подарок и за 15-20 минути само да се аплицира текст по желба. Од кога доби на почетокот најголемиот ветер во грбот? Кој ти беше најсилната подршка, бидејќи на почетокот, кога почна со тортата од пелени, беше сама? И се што правеше, предпоставувам, правеше сама? Па не можам да кажам сама, ќе биде неблагодарно. Сопругот бил секогаш тука. Без сопругот ништо? Сопругот бил секогаш тука, повеќе, мислам, како од бизнес аспект, за да помогне логистика, за набавка. Логистика, да. Тоа е многу важен. Во таа смисла, а морам да ги споменам и бабите, кои што се грижа за децата, за се ова да се реализира. Значи, сум имала поддршка од семејството. Во идејата, мислам дека сум верувала најмногу јас. Другите ја слушале околу мене, не им било јасно на кај тоа тера и кај води, ама мене секогаш ме водела некоја енергија. Веројатно ни ја самата не сум знаела ова до каде точно ќе дојде. Кога го постави првиот бизнис план, ме интересира. Виде дека, аха, тргна работава и јас, веројатно ова треба, морам да на едно ниво повисоко да го поставам, така нели? Епа, ако може да се каже тоа бизнис план, пошто буквално се течело спонтано, меѓутоа да, откако веќе отворивме фирма,
А тоа беше, како да ви кажам, една ситуација. Ние бевме на годишен одмор и јас седев на плажи, на супругот му реков, ние сега кога се вратиме, јас ќе отворам фирма и дуќан. И он беше шок. И тој ќе вика, сонцето нешто да не те да, мавна. Да, така беше. Мислам, реакцијата негова беше уау, скроз. Ама... Морето те инспирирало, предпоставувам? Не знам, така ми, моментална беше одлуката и јас не знам откаде. Веќе е време, реков, ние мораме да отвориме продавница, кај што луѓето ќе може да дојдат, да видат и се тоа, нели да тече како што треба, па со тек на време после се прошири тимот, дојдаа нови девојки. Колку вработени што... имате денеска? А, сега во моментот сме без мене се 6 девојки. Да. Дали сите имаат искуство во секој сегмент од работењето? Дали сите можат да ги направат овие посебни детали, печатењето, балоните и се она што е важно, а деталите го прават целото да има смисла? Така, така, да. Па, генерално, повеќето од нив, да, имаат доволно знаење за да може најголемиот дел од аранжманите да ги состават. Имаме и нови девојки кои што сега не се дојдени, се уште се на обука, иако морам да кажам дека навистина брзо и добро напредуваат, ама кога ќе најдете луѓе кои што ќе се пронајдат во оваа дејност, мислам ништо не е тешко кога се прави со љубов. Верувам. И ве сега сакам сите да се ги поздравам многу. Да, да, поздрав и од мене. Јас наминав само во првиот објект кој што ви беше и се уште местото каде се родиле идеите и каде од каде всушност се испорачуваат на секаде во Тавталиџе. Тоа е во суштина втор да. Објект во Тавталиџе. Поздрав до сите вредни раце. Кажи ми, Тања, што е ин периодов? Гледам дека на вашиот профил непрестано споделувате многу интересни моменти. Сега, веројатно, кај младите родители е многу голем хит погодувањето на полот на бебето, така? Да, и тоа. Тоа го работиме сега, да речам, прилично често, да не речам дека имаме нарачки од тој тип секој дневно. Тие го знаат полот всушност? Не. Не го знаат ни родителите полот? А кој го знае? А не контактираат од лабораторија или ни праќаат на мејл резултати. Значи, вие сте поврзани со лабораторијата или со оно? Па, они ја прават врската, си го припремаат изненадувањето за себе и за своите најблиски, си прават дома последна мала забава. И тоа небитно во кој месец од бременоста се прави, дали на почетокот на средината или во период кога веќе се знае полот? Кога ќе го дознаат, да. И кога им е згодно време за забава, верувам, некогаш и тој момент можеме да го одбереме. Па, они не се многу стрпливи, некогаш сакаат истиот ден кога ќе им стигнат резултатите, што апсолутно ги разбирам. Некогаш се не е возможно да го изведеме истиот ден, ама гледаме секогаш колку може да излеземе во пресрет. Да. И сето тоа изгледа многу магично. Дали два пати имаш направено иста постава или секогаш се трудиш да биде нешто различно? Ако зборуваме конкретно за делот на откривање на полние, таму имаме моментално 3 до 4 стандардни модели и клиентите си одбираат кој точно го сака. Тој пакет го сака. Да. Што е со свадбите? Гледам дека и за свадбите доста креативни решенија имате. Па, да, ги работиме и свадбите, генерално. Ние, во принцип, сме, да речем, повеќе во делот со балоните. Меѓутоа, кога има потреба и од аранжирање на цвеке, не држиме цвеке на лагер. Меѓутоа, е овака, кога имаме потреба од цветни аранжмани, се прави по нарачка. Да. Може ли секој да го научи овој процес на работење со оглед на тоа дека бара прецизност, бара фат, бара... знаење и веројатно не е лесно секој да навлезе во оваа работа и успешно да го прави ова. Така е, да. Па еве искуствено можам да кажам по сите девојки кои работеле кај нас, како се вртеле повеќе, нели на некој му треба помалку време, на некој му треба повеќе време за да влезе во штосот, дека може да го научи, може да го научи дефинитивно, а меѓутоа само оној што стварно сака и ужива во тоа може да биде баш добар во изведбата. Инаку ние за одредени модели да речеме имаме некој шаблон, нели како тоа треба да изгледа, овде има кутија, се знае машни, цвеќето оди тука и така натаму. Меѓутоа моментот и креативната нота мора да го носи човек тоа внатре за да може да ја додаде. Така, Тања,
ова работа сигурно бара непрестано учење и надградување во ова, во овој бизнис, бидејќи навистина секој еден човек кој што се нафатил ова да го работи, знае дека не можеш да ги правиш само тие 3, 4 или 5 пакети и гледаш дека функционира, него нешто, некој порив внатрешен, креативен, непрестано те тера уште повеќе да вложуваш, да инвестираш, да следиш што се случува во светот. Каде најмногу се инспирираш? Што најмногу следиш ти лично? Денеска интернетот навистина многу ни овозможува да видиме како джет сетот светскиот ги организира некои прослави, но и има и интересни некои други решенија кои што сум сигурна дека ти се добар пример. Да бидам искрена, мислам дека Бразил е на едно многу високо ниво, зборам од овој аспект, да, декорација, особено во делот со балони и доста од луѓето што ме инспирираат и што се ги следам и фирмите, да речем. Мислам дека се со потекло од Бразил. Австралија исто е на едно високо ниво. Они, мислам, тоа се, како да кажам, нации кои што сакаат секој момент да го обележат. Естетиката им е многу важна во начинот на прославување. Е, сега, за разлика, например, во Европа на север, помалку тоа се прави. Повеќе кај нив нотата е на нешто друго, така да речем, а помалку во делот на украсување. Значи колку по јужно, толку по весело. Искра Бразил решението. Бразил, Австралија, еве убава ни даде идеја. Нашата Тања, верувам дека и нас некогаш патот таму ќе не однесе, па ќе се увериме лично во ова. Тања, ти посакувам многу-многу среќа во се она што ќе го растеш и во иднина, да развеселуваш и да израдуваш уште многу луѓе кои што се твои клиенти. Балон Твистер е профилот на кој што можете да ги се следите и да си нарачате, се разбира, нешто убаво, а ние оваа прекрасна декорација, се разбира, ќе ја користиме се додека не радува. И верувам дека многу долго ќе ја користиме. Ќе ви потра. Така. Освен цвекенцето свежо, се друго ќе ви потра. И да не ни ове на бомбоните. И благото гледате да не ви остане. Ни ове, нас ќе ги решиме уште денеска. Ќе ги снема, да ти кажам, одма. Да. Ти благодарам многу и многу успех. Благодарам и вам за поканата.